Господине Динев, ви благодарам што денеска ја потврдивте нашата теза дека фамилијата Заеви купува ниви, црта маркици и профитира. Динев го потврди нашето тврдење дека господинот Поцков ја продал нивата на Заеви без маркица за бензинска пумпа, бидејќи, како што самиот рече, постапката која што била започната е прекината. Тој нагласува дека урбанистичкиот проект со кој е предвидена маркица за бензинска пумпа е усвоен на 27 мај 2005 година. А тоа е времето кога нивата е во сопственост на Заеви, а за целата јавност едно потсетување и времето кога Зоран Заев веќе е два месеци градоначалник, а Министерството за транспорт и врски е раководено од Социјалдемократскиот сојуз. И затоа би го замолил господинот Динев да се појави како сведок во судскиот процес што го најави Заев против мене. Господине Динев, јас како пратеник и член на Комисијата за транспорт и врски, многу добро ги знам законските регулативи во делот на урбанизмот и нема никаква потреба да доаѓам кај вас за да ме подучите нешто. А најмалку пак вие, каде што законот ви е слаба страна. За таа цел ја покажувам оваа кривична пријава од КП број 427 од 2010 година, каде што со пресуда на Основниот суд Струмица, вие сте обвинет за проневерување на вашите службени должности. Затоа, вие го немате легитимитетот да зборувате за закон и право во општина Струмица. Меѓутоа, тоа е аршин на раководењето на Зоран Заев и неговите послушници.